Околу 220 средношколци од земјава ги презентираа своите научно-истражувачки достигнувања на натпревар во Струмица што го организираше Сојузот за народна техника. Учениците се натпреваруваа со проекти во 22 природни научни дисциплини. Меѓу нив беше и Божидар Куковски од Прилеп, кој го представи својот изум за електромагнетно поле и стабилизација на електричните празнења. Се користел за да се испитуваат молниите, значи нивниот пат. Исто така, бидејќи се создава јако електромагнетно поле, може да се испитува отпорноста на некои уреди од на електромагнетно поле. И има висок напон, може отпорноста на висок напон да се испитува. Земјава има млади умови, беа децидни од Сојузот за наука и млади. Љубица Каракашева тврди дека доказ за тоа е огромната поборувачка одстранство за македонските иноватори. Ова представува една визија, еден отворен прозорец за нив, се со цел да изградат својата правилна кариера. Имаме ли потенцијал? Имаме и текако многу значен потенцијал во Република Македонија. Не може да се пофалиме со сето тоа. Затоа нашите деца сегде ќе ги бараат во странство. Значи, посебни умови, иноватори, способни да го направат тоа и да го реализира. Потребна е владина стратегија како да се задржат младите иноватори во земјава, истакна Зоран Тодоров од Сојузот на Здруженијата на народна техника. Станува збор за средношколци, ќе треба многу да се вложи на тоа поле, ќе треба да ги задржиме тие деца тука со помош на Министерството за образование и наука и владата на Република Македонија. Огромен потенцијал има Република Македонија, само треба да ги насочиме децата правилно, малце повеќе средства, нормално што е потребно. До опрема на кабинети, опрема на училници, опрема на оние центри што ги потенцира пред малце. Премиерот Заев ги повика младите да креираат, создаваат и работат во собствената држава, при што преку образованието и планот за економски раст вети безусловна подршка на сите млади за нивните иновативни проекти.